Почитувани гледачи, добре дојдовте во уште една сезона на нашата и ваша интернет М телевизија со вашиот водител Томислав Јовановски и новата проект програма наречена 00748. Добро вечер, драги гледачи, во ова предновогодишно издание. Денеска нема да биде, ова вечер, веќе приквечерина, нема да биде стандардна емисија со анализи на геополитичките случувања, туку само би сакал да ви, на почеток да ви честитам празници на оние кои што го честуваат Божич по Григоријански календар, да им честитам за успешната година, за напорите што ги направиле и оваа година да ја пребродат по многу нешта, нели? Божич е како почеток на следната година, додека новогодишната ноќ е само една убава вечер за прослава. Значи, нека по Григоријанскиот календар, нека им биде ова идна 2025 година убава, беричетна на сите кои што го чувствуваат и нека биде мир, пред се мир, слога, стабилност, беричет кај сите. Сега, денеска нема да говориме, значи, за она што се нарекува, што напоменав, геополитички случувања. Нема да говориме ниту за Сванволд, она што е база или планови за окрупнување на веќе постоечката присутност на хегемонот на Арктикот. Они имаат своја воена база и систем за пресретнување на балистички ракети стационирани на Гренланд, имаат во план и проширување на својот капацитет на Арктикот со оваа, велам, база Сванволд. Велам, денеска нема да говориме ниту за Арктикот, нема да говориме ниту за тоа што се случуваше во Сирија, каде што и Катар, и Јордан, и турското МИД, и хегемонот, заедно со опозицијските сиријски бунтовници, дали биле курди, дали биле друзи, дали биле сиријци, сите застана во еден ред и го соборија Башар ел Асад. Нема да говориме ниту за случувањето во Русија, областа Курск, нема да говориме ниту за воените действија во Украина, на фронтот долг 1200 километри, и плановите на руската армија за повторно освојување или ослободување, како они што го нарекуваат, Херсон. Нема да говориме ниту за обидот за шарена револуција, грузијски Мајдан, нема да говориме нити за она што е во тек, обидот за револуција, шарена револуција, по кој знае кој пат, можеби втори или трет пат во негов мандат, говорам мандат на председателот Вучич во Република Србија, со се да должна почит према сите жртви, се да должна почит према сите барања легитимни на студентите, но мој личен став е дека ова е планирано и во западните центри на моќ. Планерите се таму, извршителите се надворешни, но и внатрешни играчи. Значи нема да говориме ни за тоа. Денеска само сакам да ви ги честитам празниците. Ние таму веројатно ќе правиме, во овој период имаме некои теренски гостувања по регионов, па тоа треба да се сними, односно да се монтира, зато имаме прекрасна продуцентска куќа за нас. Временските услови се такви какви се. Тоа нема да не поколеба. Веројатно во период одма после нашите православни празници, односно православен Бадник и Божич, ќе имаме и снимено интервју и велам
би сакал во оваа пригода да им честитам и посакам многу здравје, љубов, среќа, благодат, береќет на сите мои наши македонци, каде да се.